Патиштата во Штипско повторно беа место на тешка сообраќајна несреќа. Годинава се чини дека ниту апелите не можат да им застанат на пат на несреќите во сообраќајот. За неполни два месеца оваа година, четворица штипјани се погребани како последици на сообраќајки. Предпладне во тешка сообраќајна несреќа на влезот во Штип, во болница прати татко и син на возраст од 53 и 80 години. Несреќата се случила откако возачот на Форд Фокус изгубил контрола и удрил во електричен столб кај патот. Двајцата се префрлени во клиничката болница, но за среќа, иако сериозно повредени, опасност по нивниот живот нема. Полицискиот увид допрва треба да ги посочи причините и околностите на последната сообраќајна несреќа. Но според возачите, контрола над возилото се губи од неколку причини. Алкохолизирана состојба, првенствено. Тоа е тоа. Неприлагодена брзина, неписменост на возачите. И многу брзо се вози и лоши се условите на патиштата. Што се случува на штипските патишта веќе е тема за сериозна анализа. Но едно е јасно. Воланот бара сериозност и голема внимателност.